Траурно беше денеска во Скопското село Студеничани, 10 дена по големата автобуска трагедија во Бугарија, испратени во вечните почивалишта беа жртвите на големата несреќа. Денешниот ден беше најтежок за семејствата кои ги дочекаа посмртните останки од своите најблиски. Еден човек загубил 4 члена од своето семејство. Значи тежината е тем голема за нас и цело време ние сме, значи фокусот ние само за да се заврши овие последните, како да кажам, проблеми целите. Тоа не е видно за мене. Како фамилија и син имаме 4 члена, значи наставничката фиктија и сини со ќерката, 14 годишна, исто така Хамди и сини, чичкото, матичарот. Од поштината и сопругата Миджидисе. Фактички четворица се од нашето семејство. Посмртните останки на 45-те загинати во големата трагедија на автопатот Струма из Утринава пристигнаа со два авиони на бугарската армија. На меѓународниот аеродром во Скопје тие беа пречекани од државниот врв, предводен од првиот човек на државата, премиерот и собранискиот спикер. Граѓани даваа последна почит на плоштадот Скендербег, знаени и незнаени, пораката е иста од сите, вакви трагедии повеќе да нема. Немам зборови за нивните фамилии, за четата што ги загубија, нема вредност што може да се плати. Али сепак треба да се внимава на автопатите, да се најде некое решение да не одат толку народ. Еве за 2 години изгубивме толку жртви. Тука во болницата се запалија, исто во Гостивар што беше, значи за 2 години скоро 100 души. Да се внимава на така, да не се оди на диво како вообичаено е кај нас. Повеќе да се внимава на човекот, човекот пред се и човекот на првото место. Ги познававте ли жртвите? Воопшто не ги познавам, меѓутоа се сочувствувам со нив и јас имам моје дете да речам. Може би било и на него да му се случило далеко од тука. Овие 45 лица загинаа на 23 ноември во автобусот кој се запали во сообраќајна несреќа на автопат во Бугарија.